За прв пат викендов во Штип се одржува уличниот фестивал на храната, Street Food Festival. Граѓаните се одушевени. Велат вакво нешто одамна на Штип му требаше. Треба да се продолжи. Ова е прва година, така. Па треба да продолжи, мислам дека е интересно и за млади, и за возрасни. Прошета. Требаше ли нешто вакво на Штип? Па мислам дека е треба. Мислам дека треба. Треба, убав настан е, зашто. За поздравување. Помеѓу мноштвото посетители беше и градоначалникот Иван Јорданов. Навистина ми е драго што временските прилики ни дозволија да конечно започне најавениот ивент Штип Street Food Festival на шеталиштето Ванчо Прке. Од денес, еве, и во текот на утрешниот ден, овде ќе бидат изложени разни храни, пијалоци, добра забава. Ги повикувам штипјани да ни се приклучат, да бидат дел од овој настан кој што се одржува за прв пат во нашиот град на шеталиштето Ванчо Прке. На седумте штандови се презентираат исто толку европски и воневропски кујни. Од европските, италијанската кујна беше најпривлечна за посетителите. Ние сме Јес Паста од Скопје. Тука имаме свежи тестанини што ние сами си ги произведуваме и ги комбинираме со сосови. Сите сосови се свежи и сѐ се спрема во моментот, нема ништо спремно претходно. Гужва имаше и пред мексиканската кујна. Се бараше бурито повеќе, но сепак што е тоа? Бурито е составено од пиперка, ориз, кашкавал, месо, домат. И по избор си бират авокадо, крем и Интересот гледам дека имате работа. Па, ете го што гледате. Оние кои земаа бурито и бурија не штедеа комплименти. Задоволен сум од јадењето, да. Глобално, да. Прв пат. Повторно или? Да, би земал, би земал, да. До сега имаш ли вакво нешто проба? Не, не, и задоволен сум од овај настан Street Food Festival. Прилично сум задоволен, треба вакви настани да има повеќе. Помеѓу штандовите имаше и вегетаријанска храна. Све е вегетаријанско. На што најчесто бараат граѓаните? Затоа што пред малку имаше тука луѓе кои што купуваат, што бараат, што им нудите? Најчесто бургер. Помеѓу посетителите имаше и странци. Дали е вкусно? Не разбирам македонски. Is it delicious? Yes, very. Very delicious. Значи, вели дека е многу вкусно. Do you often to eat just like this kind of food? Ја прашавме дали често ја јаде ова. First time. This is first time. Yes, yes. Вели дека е прв пат. Ова е почеток за едно забавно и пријатно лето во Штип, но и рана есен, најави градоначалникот Иван Јорданов. Пастрмалијадата ни се наближува како еден настан, манифестација која што ја одржуваме 40 години од Макфест, исто така. Штипјани оваа година ќе уживаат во прекрасни манифестации и настани.